Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан во вторникот во Брисел изјави дека се забележува придвижување околу спорот со името, изразувајќи надеж дека наесен ќе има дополнителен напредок. Тоа го актуализира прашањето дали техничка влада покрај сите одговорности за внатрешно средување на земјава со цел излез од политичката криза би можела да се фокусира на решавање на билатералниот спор со соседна Грција. Решавањето на самиот спор би ги отворило механизмите на Европската Унија и инструментите кои што во моментот не се на располагање кон Република Македонија. Она позната политика на морковот и стапот, за кој што честопати говориме, во случајот со Република Македонија е компромитирана, тоа е всушност морков и немаме ние од страна на Европската Унија, реално гледано во контекст на отворање на преговорите. Решавањето на спорот за името би отворило, значи, потенцијално некој почеток на преговори. И во овој случај, значи, мислам дека се користи пред се како зајакнувач на улогата на која што има Европската Унија, т.е. Европската Комисија, врз политичките актери во Република Македонија за постигнување компромис. Македонија и Грција неодамна се согласија за пакет мерки за градење доверба меѓу двете земји. Решавањето на спорот меѓу Атина и Скопје и тогаш се процени како тежок потек. Дипломатите порачуваа внатрешно средување пред фокусот да се стабилизира на надворешната политика на двете влади. Барем тоа во историјата на останите секој било така. Вие не можете како една повредена птица да одите да зборувате за нешто што е многу суштински наметнато од страна на политичката елита, бидејќи сепак тоа бара одреден контекст, одредена рамнотежа, одредена стабилност, демократски амбиент, расположивост на политичките елити, но засега сите се свртени во што е сосема разбиливо, тоа е принципите на тој принципот на обстанок, сите се свртени кон социјалната криза. За сега од Брисел нема конкретен одговор на прашањето дали техничка влада ќе биде искористена за решавање на спорот со името. Словачкиот министер за надворешни работи Мирослав Лајчак порача дека Европската Унија сака да види напредок на ова поле, повекувајќи ги сите страни да го искористат постоечкиот механизам за преговори во Обединетите нации.